Методи Митев, кој боледува од хередитарна параплегија, упатува втор апел до сите хумани граѓани повторно да донираат финансиски средства за да го продолжи лекувањето во Кина. По првиот третман во Кина, Митев чувствува големо подобрување, но за да продолжи со лекувањето потребен уште еден третман и финансиски средства од 23.000 евра. Па затоа ги замолува сите хумани граѓани да донираат за тој да продолжи со лекувањето. Сакам да упатам еден апел повторно јавно до сите граѓани, фирми и пошироко, дека повторно имам потреба за лекување во Кина, ради тоа што веќе до денешната дата имам направено една година како ги имам примано првите матични клетки и веќе се гледат резултатите, ги имам почувствувано веќе резултатите со помрднување на нозите, со што го имав проблемот со раците, што, како што знаевте, ми се кочеа раците, се онесвестував и говор ми се фаќаше, сега веќе тоа го нема, значи тоа е многу голем напредок за мене. Како што реков, нозите ги помрднувам и тимот на доктор Ву од Кина, му имав пратено мои документации нови и снимки и тимот одлучи за уште еден третман на матични клетки, што сегашниот третман, тоест вториот третман на матични клетки ќе ме кошта 23.000 евра пари. Па така да сакам да ги замолам сите граѓани и фирми, како и првиот пат што ми ја имат дадено поддршката, така и овој пат да ми ја дадат поддршката, да можам да ги соберам паричните средства и да заминам на лекување во Кина и како што толку време се борам со сонот да можам да го остварам, е да застанам на нози. Хуманите граѓани може да донираат на телефонските броеви за донација 143108 на ВИП и 143461 на Т-Мобайл и на трансакциска сметка. Покрај ова, тој најави организирање на хуманитарни концерти и активности кои ќе му помогнат за побргу да ги собере потребните.